Бројот на заразени и починати од коронавирус расте. Комисијата за заразни болести не донесе нови мерки за заштита на граѓаните, а ресорното министерство допрва ќе прави анализи какви мерки имаат соседните земји, па оттаму ќе прибирале искуства. Освен апел граѓаните да бидат внимателни во периодот на куќни слави кој следи, министерот Филипче смета дека сегашните мерки се апсолутно доволни. Во рамките на изминатиот месец, последните две недели, имаме зголемување на новодијагностицираните случаи. За сега нема да има препорака за некои нови рестриктивни мерки. Апсолутно сметаме дека овие се сосем доволни, со тоа што треба да се почитуваат. Сега доаѓа период на семејни слави. Апелирам граѓаните и оваа година, како и претходните, ако можат да или не ги организираат, или ги организираат во помал семеен круг. Комисијата на денешниот состанок не препорача никакви мерки, но Филипче уверува дека следната недела повторно ќе дискутирале, бидејќи биле можни дополнителни мерки за невакцинираните. Според него, рестрикциите на движењето на населението не давале добри резултати, но доколку се покаже дека некоја мерка ќе помогне, ќе преземеле сѐ што е потребно. Дека не очекува уште еден ковид бран постојано предупредуваат лекарите, а и министерот признава дека бројот на заразени е во пораст. Анализите за смртност се поразителни. Македонија е на четврто место во светот и трето место во Европа. Пред нас се само Босна и Херцеговина и Бугарија.